Техничка грешка ја одложи расправата за изградба на спортскиот рекреативен центар Брегалница. Проектот, кој веќе неколку години се подготвува и кој треба целосно да го смени ликот на делот кај автобуската станица, градскиот базен и стадионот, ќе треба да се коригира пред повторно да се најде пред членовите на Комисијата за урбанизам. Направена е техничка грешка и при разработка сега на архитектонско-урбанистичкиот проект за градскиот стадион, максималната висина на трибините да изнесува 16 метри, површината на парцелата да изнесува 31 470 метри квадратни, површината за градба да биде 25 305 наместо 8650. При пресметката, при анализите сега дојдовме до констатација дека тогаш се пресметувала само површината што ќе биде покриена под трибините. И од тие причини предлагаме и оваа корекција да се изврши. Идејата за изградба на овој спортско-рекреативен центар е стара неколку години. Идејата е овде да биде изграден модерен спа центар со затворен базен и други содржини. Сепак, уште на почетокот се појави проблем околу оттуѓувањето на земјиштето, кој траеше околу една и пол година. Во меѓувреме се изготви проект кој сега мора да се ревидира, пред повторно да се најде пред советниците. Од новиот проект ќе зависи на колкава површина точно ќе се гради рекреативниот центар, кога и колку тоа ќе ја чини општината.